Прилепеден од градовите во Македонија со најголем број на евидентирани жртви на семејно наследство врз жените. За 2018 година регистрирани се 365 случаи од страна на Центарот за социјална работа од овој град, исто како и лани, практично секој ден во годината по еден случај. Но за разлика од 2017, оваа година застрашувачки е фактот што голем број од овие случаи се рецидиви на семејно наследство, застарени случаи кои повторно се активирале. Освен жените, жртви на семејно наследство се и мажите, децата и старите лица. Се стравува дека бројката е далеку поголема од ова што сега се знае, бидејќи се уште има жени кои што не го пријавуваат семејното наследство. Големиот дел на мажи кои ги тепаат своите жени, мотивот го најдуваат да бида во тој момент важни, моќни над жртвата. И тоа го прават, за жал, во кругот на семејството, односно кон најблиските. Не секогаш е жената жртва, ни имаме ситуација каде што мајката си го тепа своето дете, имаме ситуација каде што стари и беспомошни лица како родители, мајки или татковци се тепани од своите деца. Ние презеаме одредени дејствија во функција на она што значи психолошка, економска или едноставно социјална, прва правна помош. Во функција на оние кои се со животна загрозувачка, би рекол, потреба на некаква помош, тогаш да ги активираме шелтер центрите кои ги има во државата и нормално кои се познати само на вработените во нашата установа како центар. Жените признаваат дека насилството врз нив е се поприсутно. Како главен фактор ја наоѓаат финансиската зависност на жената од мажот. Кога жените се срамат да го кажат тоа ради малите места се познаваме сите и за тоа и го таат, не го искажуваат, а има. Да има повеќе трибини за да можат да се ослободат жените. И директно, и директно да се оди или по домовите, или пак да внимаваат како се однесуваат кон институциите да бидат послободни. Да можат да се обратат, за да можат да ја добиваат директна помош. Инаку како ќе знаеш ако има некој насилство во фамилија, тако самата не побара помош од заштита институциите. Па мајште мислат дека треба да се доминантни, дека треба да бидат број еден. Мислам ако си зависна финансиски, тоа е. Немаш право на глас. Во Прилеп денеска се одржа настан како дел од кампањата 16 ден активизам за борба против насилството врз жените. Во кампањата се вклучи учениците од основното училиште Кире Гавриловски Јане. Значи имаме група на 50-ина деца, го правиме знакот, символот за ден против насилството врз жените и девојките. Едноставно сакаме да му дадеме и нив дознаење да бидат спремни на понатаки да се спречи насилството врз жените. Случаите на насилство врз жените од сега ќе може да се пријавуваат и во Комисијата за родова еднаквост при Општина Прилеп. Минатава година Истанбулската конвенција не беше ратификувана од страна на Република Македонија, во оваа година успеавме да ратификуваме, таа стапи во сила. Согласно таа Истанбулска конвенција, семејното насилство и заштитата на мерките за спроведување на мерките за борба против семејно насилство, оваа година заедно во организација со Советот на Општина Прилеп со градоначалникот имаме во предвид наредната недела да се одржи трибина и панел дискусија која што ќе придонесе за развој на јавната свест за потикнување на борбата против семејно насилство. Експертите со став дека единствено решение за овој проблем е да се слушне гласот на жената и тие да не го кријат насилството, туку без страв да ги пријавуваат овие случаи во соодветните институции кои што ќе им помогнат.